Здраво, господин Бошњаковски. Ми ветува одговор последниот пат кога се сретнавме во врска со албанските нацистички споменици? Да, прашавте, тоа вие го толкувавте така, значи, за споменик. Прашавте за конкретен споменик изграден во село Симница Гостиварско, ја проверивме ситуацијата. Тоа што можам да ви кажам е дека Република Македонија е правна држава, држава во која законите важат подеднакво за сите. Во сите случаи кога некоја институција ќе увиди прекршување на одредено законско решение, во согласност со законските прописи, тоа треба прво да биде утврдено, соодветно и соодветно решено. Тоа што сакам да го потенцирам дека овој споменик во село Симница Гостиварско е изграден во 2006 година. Тоа значи дека 12 години воопшто никој не го покренал ова прашање како спорно. Допрва треба да се провери на кој начин е поставено. Тоа што е важно е дека две децении на територијата на цела Македонија се поставувани разни видови споменици за кои што не е преземено ништо надвор од било кои законски решенија. Ние во центарот на Скопје од минатата влада имавме споменици од по 8 метри кои што беа надвор од законските прописи. Така што нагласуваме дека Владата на Република Македонија, како и досега, секогаш и во иднина ќе постапува во согласност со уставот и законите.